Силен земјотрес из утрината ги погоди грчките острови и турското крајбрежје на Егејското море. Имало жртви и повредени, а биле предизвикани и материјални штети. Градоначалникот на грчкиот остров Кос, Јоргос Кирицис, изјави дека биле повредени неколку десетици луѓе. Повредени имало и во турскиот град Бодрум. Аматерски снимки, постирани на социјалните мрежи веднаш по земјотресот, покажуваат каква била паниката, како и штетите по силниот земјотрес што го зафати овој регион. Земјотресот што се случи во 1 часот и 31 минута бил со сила од 6,7 степени. Епицентарот бил на 10 километри јужно од Бодрум, меѓу градот Мармарис и островот Кос, кои се познати туристички дестинации. По овој земјотрес, кој бил на длабочина од 10 километри, следувале и 20 помали потреси. Властите ги предупредуваа луѓето да не се приближуваат на брегот, поради тоа што земјотресот предизвика и мало цунами. Според градоначалникот на Кос, големи штети претрпе пристаништето на островот, кое било поплавено. По земјотресот биле поплавени и делови на турскиот град Бодрум. Тамошните власти пак соопштија дека имало само мали штети на некои згради. Сепак, на граѓаните им било препорачено да ги одбегнуваат деловите на градот со оштетени куќи и згради, со оглед на тоа што се можни на тамошни така наречени автершокови. Кос и Бодрум се на оддалеченост од 10 километри. Новинските агенции подсетуваат дека станува збор за трустно подрачје, на чија линија се наоѓаат Грција, земјите на Балканот, Турција и Италија. Во средината на јуни годинава, грчките острови Лесбос и Хиос беа погодени од земјотрес, при што загинало едно лице, а 15 други беа повредени. Тогаш земјотресот бил со сила од 6 степени.